Со зелено светло од советниците, Општина Делчево доби согласност за финансиско обврзување за проекти во форум заедницата. Со финансиското учество, Општина Делчево ќе аплицира со проекти на две теми – комунална инфраструктура и животна средина. Главната цел на програмата е да се подржи партиципативниот развој на заедниците на локално ниво. Општина Делчево во својата годишна програма предвиде аплицирање на проекти кај трети донатори. И уште во месец февруари, на првата седница на Советот, значи оваа година, Општина Делчево поднесе барање до Советот и му беа одобрени, значи, финансиски средства за учество во два проекти. Првиот проект е форуми во заедниците, кој што последните неколку години го распишува Швајцарска агенција за развој преку Швајцарската амбасада во Република Македонија и се однесува за организирање на 6 форумски расправи. Има три вида на проекти. Општина Делчево се одлучи да аплицира во форуми во заедниците, каде што има одобрување на најголем број на финансиски средства, односно 2 милиони 400 000 денари. Во истиот проект Општината ја учествува уште со 2 милиони 400 000 денари, така да ќе се направи еден фонд од 4 милиони 800 000 денари. Ќе бидат организирани 6 форумски расправи, ќе бидат вклучени граѓани од сите три сектори, значи покрај јавната администрација од Општината, ќе бидат вклучени граѓанските организации, ќе биде вклучен бизнес секторот и со своји идеи и преку форумските расправи, односно методологијата која што ја предвидуваат истите, ќе се дојде до приоритетни проекти. Општината во самата апликација напиша две теми на кои што ќе работи на самите форумски расправи. Првата тема е комунална инфраструктура, односно доизградба на комуналната инфраструктура во Делчево. И втората тема е животна средина. Значи, приметувате, тоа се две доста широки теми, од каде што можат да произлезат доста проекти, а за самите проекти и за потреби ќе кажат самите граѓани на Општина Делчево во форумските расправи, кои што се надеваме дека ќе бидат организирани. Со добиените средства преку граѓанските форуми што Општина Делчево планира да се одржат во скоро време, граѓаните сами ќе одлучуваат кои проекти во комуналната инфраструктура и животната средина ќе бидат приоритетни за да влезат за реализација. За овој вид на проекти, градот, заедно со финансиското обврзување на Општина Делчево, ќе добие околу 80 000 евра.